Well, I have to say that, значи сега ја оценуваат кампањата од Ириопсе, од сите аспекти до сега, значи прават проценка на тоа, на изборната кампања. Целосно, покасно би имале некои резултати за тоа. Значи не може да ја земе имнатолога, но има сега се сретнуваат со сите засегнати страни, со представници на медиумите, со изборните кампањи, тие што ги водат и со не имаат некои резултати кои што може би не се видливи, но не може сега да ги истакне предвремено. Значи до сега, она што може да го забележат дека има мирен развој, до сега нема некои инциденти, се целата кампања мирно се одвива, за понатаму ќе има подетални информации.